авантурите на трепколетка. Беше топла летна ноќ и прозорецот кој имаше поглед кон задната градина беше широмо отворен. Девојчето седеше таму толку тажно и очајно плачејки, чинеш ги имаше исплакано своите очи. Во полето, во дворот, стотици светулки летка безгрижно. Горе на ноќиното небо звездите трепка безгрижно. Сите изгледаа толку среќни, светот изгледаше среќен. Сите беа среќни, освен девојчето. Посакувам да бев како вас, прошепоти таа нежно. Една светулка влезе во низината соба. Си изгубили малечка? Праша девојчето, не очекувајќи одговор. Но малата светкава летечка бубачка сепак одговори. Не, јас сум точно таму каде што треба да бидам. Девојчето, чудовидено од ова, во неверување ги стави своите очила, погледна подобро јасно виде. Тоа воопшто не беше зборувачка светулка, туку светкава, крилеста самовила. Јас сум трепколетка и тука сум за да ти помогнам, рече малата сјајна, трепетлива самовила. Ах, но како? Никој не може да ми помогне мене, рече девојчето. Епа јас можам, јас имам магија, но мора да знаеш, секоја магија доаѓа со своја цена. Па ако ти се согласиш да ја прифатиш мојата помош, треба да знаеш дека ќе треба да се согласиш да сториш нешто за мене потоа, рече трепколетка. Во ред, што треба да направам? Праша чајното девојче. Откако ќе ти помогнам, ќе треба да го земеш моето место и да му помогнеш на друго девојче кое ќе има потреба од помош, како што имаш ти сега. Но јас немам никаква магија. Како би можела да го заземам твоето место и да помогнам некому? Праша девојчето, губејќи надеж. Тоа е во ред. Јас ќе ти ја дадам мојата магија, рече трепколетка. Во ред, се согласувам. Би била среќна да помогнам ако можам. Весело се согласи девојчето. Така тие се договорија и тука почна нивната мала авантура. Тие патуваа низ малата селска околија цело лето, посетија места за кои девојчето никогаш не знаеше дека постојат во незеленото мало селце, среќавајќи суштества за кои таа никогаш не веруваше дека се вистински. До крајот на летото девојчето искуси толку многу забава и радости, таа никогаш не очекуваше дека може да биде толку среќна. До крајот на летото дури не веруваше дека би можела да биде несреќна кога било повторно. На крајот од летото, малата трепкава и сјајна самовила му кажа на девојчето дека незиниот дел е завршен и дека таа го исполнила својот дел од договорот со тоа што ѝ помогнала повторно да биде среќна. Но сега беше времето девојчето да си го исполни својот дел. И тоа што се случи потоа беше повеќе од магично. Со само еден допир, девојчето се претвори во мала светкава летечка самовила, а трепколетка се претвори во вистинско девојче. Гледаш, рече трепколетка, која сега беше вистинско девојче кое му зборуваше на девојчето, кое пак сега беше мала летечка самовила. Еднаш одамна јас бев како тебе, вистинско девојче, но многу несрекно, исто како тебе пред да се сретнеме. Потоа дојде мала самовила и ми го даде истиот предлог што јас ти го дадов тебе. Па така самовилата ми помогна да бидам среќна и јас го зазедов незиното место. Но сега сваќам дека вистинската среќа ми дојде во моментот кога ти помогнав тебе, ти да бидеш среќна. Сега ти треба да го завршиш она што го почнавме. Оди, направи некој друг среќен, само така ќе сватиш што значи тоа вистински. И ти благодарам што ми помогна да дознам што е среќата на вистина. Еден ден ќе ја почувствуваш и ти исто така. А сега оди и најди го на девојче кое плаче пред звездите за помош, не сваќајќи дека среќата што ја бара е веќе во неа. Малата самовила се насмевна и одлета низ прозорецот да ја заврши својата авантура.